Основното училиште Рале Кратовче беше дел од дводневната обука на тема Тим, тимска работа, комуникација на мултикултурно опкружување и решавање конфликти, која се одржа во Берово. Се работи за проект поддржан од Националниот ромски центар од Куманово и делегација од Европската унија. Обуката конкретно се однесуваше на проектот за подобрување на учеството на помалите заедници на локално ниво и е всушност надоврзување на обуката која се реализираше во месец декември. На 9 и 10 февруари оваа учебна година во Берово се одржа дводневна обука на тема Тим, тимска работа, комуникации во мултикултурно опкружување и решавање конфликти, повторно поддржана од Националниот ромски центар од Куманово и делегација од Европската унија. Оваа обука се надоврза на претходната која се реализираше во месец декември, а беше за подобрување на учеството на помалите етнички заедници на локално ниво. На оваа обука имаше претставници од нашето училиште, јас како училишен педагог и одделенскиот наставник Силвана Ивановска, претставници од општина Кочани, како и од општина Куманово. Ова е проект кој се имплементира во пет општини на државно ниво, меѓу кои е и нашата општина, и на неа стана збор за тимовите и тимската работа, ефектите од нив, за методите и стратегии за ублажување на конфликти, градење сојуз, воспоставување партнерства со најмалку 20 до 25 локално засегнати страни. Акцентот се стави пред се на улогата на тимот, групата во мултикултурното опкружување. Ќе следуваат и други активности за целосна имплементација на проектот. Проектот започна со реализација во април 2016, ќе заврши во септември 2017 година. И во овој период партнерите во соработка со другите здруженија и граѓани ќе реализираат голем број активности со цел да се воспостават механизми за зголемено учество и заштита на помалите заедници на локално ниво.